Над 5000 граѓани од Штипскиот и Струмичкиот регион се имунизирани за 4 дена. Здравствените работници на регионалниот пункт во Штипската сала Јордан Мијалков велат дека денеска ги нема турканиците. Се почитува редот и за оние кои се со закажан термин и за вработените во критичната инфраструктура. Текот на попладневните часови вчера пристигна дополнително нов контингент од 2500 вакцини од Синофарм. Планирано е да се користи тука, но по потреба како ќе снемува здравните домови од околните места може да подигнуваат вакцини од овој пункт. Апелирам до сите граѓани да не се гужваат и да не стварат, да не речам, гужва пред центарот за вакцинација, бидејќи на тој начин се загрозуваат здравјето на самите себе и загрозуваат здравјето на сите оние волонтери и луѓе кои што се во организација на оваа масовна вакцинација. На пунктов се имунизираат пожарникари, вработени во градинки, училишта, комунални предпријатија, банки, медиумски работници кои се дел од критичната инфраструктура од Штипскиот и Струмичкиот регион. До вчера на овој регионален пункт се вакцинирани над 3000 лица, а во здравствените домови во двата региони кинески вакцини на Синофарм ја примиле 2000 граѓани. Денеска во Штип се очекува да се имунизираат 1200 граѓани.